Ноќта помеѓу средата и четвртокот, засега непознати сторители извршиле кражба во црквата Света Петка во тетовското планинско село Луковица, информираат од секторот за внатрешни работи Тетово. Според нивните информации, одметално сандаче за доброволни прилози на верниците, што се наоѓало пред црквата која е во завршна фаза на изградба, крадците одзели околу 18.000 денари во различни апоени. Полицијата извршила увид, го фотодокументирала местото и работи на откривање на сторителите. Ова е една од десетината кражби во верски објекти што се случиле во Тетовско во текот на оваа година, при што главна цел на сторителите биле доброволни прилози, но и други дарови кои верниците ги оставаат во црквите. На гостиварското подрачје биле забележани исто така над десетина кражби во цркви и манастири, но за разлика од Тетовско, тука особено во верските објекти во Малореканскиот крај биле украдени и над 60 икони со различна големина.